Миле, ова добро иде, така? Добро, претседателе, има сега нова ситуација, не знам што е, се појави судика кацарска. Што? Кацарска судија некоја се појави на градилиште и некои документи да достави. Ја испративме во општината, се слушнав и со Билјана, страв ми е да не ни да судски налог за забрана за рушење. Така ќе знам за 10 минути. Еј, еј, еј. И се јави Билјана и на претседател на суд да видиме што е работа. Со тоа се занимава. Кај потпатувам, видиш? Судска ферија. Билјана вика не се случило. Билјана вика да се не се случило да одлуча во 2 сати, ама се е можно. Све е можно, да. А донела нешто? Рекла сакам документи да доставам и на градилиште да влезела у градилиште и инспекториве имаат налог никога да не пушти, ја пратиле во општината, ќе знам за на 15 минути. Ќе ви се јавам. А да се чуеш ти со овој највисокиот таму? Ама Основен суд Скопје 2 е. Сега Билјана зборува со претседателот на судот. Во моментов и сега пред 2 минути. Инаку, окей, оди, имаше проблеми со валја, се откажуваја мајстори и такви работи, ама да не ве замарам со глупости. Како се откажува? Часа, па дојде една екипа и тој што го води машината вика, ја не сакам овој објект да го работам и си замина, па друг најдовме и така. А зашо не сака? Кај? Страв му било, бег, не знам, што не знам како. Се уплашил од кај. Аха. А они се појавија таму? Кој? Па тајфата на овој. Не, не, во фонд биле. Каде биле во фонд? Во фонд, во факултет. Аха. Денес доставено и ова до извршител за 5 милиони евра наплата на хипотека. Види, ако е тоа до општината, општината треба по пошта да му го прати на овој, како се вика, Сашо. Нема, тоа е од судот, ама општината извршува, ние само координираме. Значи, не дај Боже да е тоа, тоа судот забранува директно да општината да го работи. А до сега има доволно направено рушење за да не може да продолжи? Има четири-пет стуба скинато, оти со, место да одиме со машини, со сајли за мер местечење, тие се многу ефикасни. На кој кат? Но одозгора надолу. А, значи ништо нема одозгора надолу. Многу ситна штета е тоа. Ситна, ситна. А? Сега влегоа во објектот, мислам сега. Почна да работат, дури ги приклучија машините на струја, на вода. Сега? Не мислам сега. Ке 10 сатот почна ефективно. Почна да работат овие со машини, ама ефективно овие со сајливе почна пред 2 сати. Зашто сега во 3 часот требаше да дојдат двајца професори да направат мини проект, да видиме за 3-4 дена ако можеше скроз да падне како оној Рудине што е објектот. Зашто не знаевме внатре како е градба, многу има челик ставено. Многу тешко се сече. Ајде да видиме ова што е, па ќе ве барам. Ајде.